Со проекција на краток документарен филм насловен „Дрона и јас“ и работилница на тема „Јас 10 години подоцна“ во Основното општинско училиште Илинден беше одбележан претстојниот Меѓународен ден на детето, 20 ноември. На часот по граѓанско образование учениците од шесто одделение се запознаа со дел од нивните права, работеа размислувајќи за својата визија за иднината. Се обидовме, нели, малку да им го доближиме празникот на нашите ученици, а со тоа и да се обидеме, нели, да ги запознаеме малку повеќе со и да им ги освежиме воедно и со сеќавањата за детските права. Со активностите на тема детски права се упатува порака до сите деца, но и до возрасните за насушно почитување на истите, што е исклучително важно за градење здрави идни поколенија, толерантни и едуцирани. Всушност сакаме да покажеме и да упатиме две пораки. Едната порака е дека да ги потсетиме возрасните дека и децата имаат свои права и дека тие треба да ги почитуваат. Нели, и воедно кога се одлучува за нивни, нели, интерес, дека и децата треба да бидат вклучени во рамките на семејството. А втората порака е дека почитувањето на правата на детето е една од најважните работи во секое општество и дека ако сакаме да изградиме толерантни поколенија, нели, кои ќе бидат образовани, едуцирани, нели, и со здрави навики, мора да ги познаат своите детски права. Но и така на некој начин ќе успеат, нели, во самото општество или во местото каде што тие живеат, нели, познавајќи ги своите права. Проекцијата е дел од образовниот сет „Ние сме визуелни“ на Македокс, Здружение за промоција на документаристика и аудиовизуелизација на човековите права, кој во Илинден се имплементира од почетокот на месецот. Во рамки на овој сет, преку вистинити приказни, истории од секојдневниот живот се презентираат човековите права. Да потенцираме дека тоа се вистински филмови, таму актерите не глумат, значи тоа е навистина некаде што се случува во некој дел од животот. Конкретно сега за овој час, значи ова е еден од 10-те филма кои планираме да ги прикажуваме, нели, етапно, фаза по фаза, да. И после, нели, првиот филм започнуваме со филмот „Дрона и јас“. Генералното собрание на Обединетите нации во 1954 година го означи 20 ноември како Универзален ден на детето, кој има за цел да обезбеди благосостојба на децата низ светот и да ги потсети возрасните дека децата, како рамноправни членови на секое општество, имаат свои права и истите треба да се почитуваат. Овој светски ден на детето ги потсетува возрасните дека децата, како ранлива категорија на секое општество, имаат потреба од посебна грижа и помош од страна на возрасните.